Предизвиците со кои се соочува Европската Унија, предизвиците на Македонија на патот кон ЕУ, реформските процеси, зајакнување на соработката помеѓу земјите членки и земјите аспиранти. Ова беа главните теми на дебатата на Универзитетот Скопје, во која учествуваше министерот за европски прашања на Унгарија Јанош Бока, професори, експерти, студенти. Само обединета, здружена и единствена Европа може да одолее на сите предизвици и да стане повторно силна, порача Бока. Навистина ќе имаме една плодна дискусија која што ќе предизвика голем интерес не само кај студентите, туку и кај нашата македонска јавност. Веројатно, по најавите видовте дека фокусот ќе биде секако евроинтеграцијата на нашата држава. Го информирав и министерот Бока дека ние како Министерство за европски прашања посветено работиме на таа реформска агенда која што ни е наша примарна цел во моментот, затоа што сметаме дека со реформите кои што треба да ги направиме е единствениот пат за успешна држава и подобар живот за сите граѓани. Македонската влада преку спроведување на неопходните реформи покажува силна волја за европските интеграции, порача заменик министерката за европски прашања. Според Викторија Трајков, поддршката на Унгарија е силна и земјата изразува подготвеност да ја сподели својата експертиза и искуства да помогне во тој процес. Сакам да ја нагласам огромната соработка и добрата соработка која што ја има помеѓу владата на Република Унгарија и Република Македонија, како и за поддршката која што владата на Република Унгарија ја дава на европскиот пат на нашата земја. Исто така сака да нагласи дека и понатаму ќе биде пружена секаква помош, како и насоки за да се помогне во европскиот пат на Македонија. Ректорот на Универзитет Скопје, Аце Миленковски, како домакин на настанот, се заблагодари на Унгарија за долгогодишното пријателство, кое се темели на идејата за создавање на силни и економски просперитетни општества.